Вечерва. Да одам до станица, да видам што се случува. Во ред, добро, ќе го чувам, но нема да останам овде. Во Амстердам имало еден смртен случај, починал некој си Екбе. Според истражувањето на холандската полиција, госпоѓа Каролин е последната личност што била со Екбе. Значи, ако платиш 700 лири, ќе бидеш на слобода додека судот да донесе одлука. Плати ја таа сума, Али. Не сакам да останам овде. Каде да најдам толку пари? Имаме. Парите што ми ги даде Џемиле. Секоја жена нема среќа истовремено да ги чува и внуката и детето на поранешниот маж, барем да уживам. Прифати го мојот услов. Кажи кај се парите, ќе ги донесам. Кажи, ајде. Ќе се разведеме, Каролина. Ти сакаш јас да останам во затвор? Ќе одиш кај Џемиле, знам јас. Помогни ми, Џемиле, те молам. И ти си мајка. Земи ги овие пари, плати ја кауцијата на Каролин, нека се врати кај синот. Бурни времиња.